Денеска се одржа 39-та седница на Советот на Општина Прилеп, на која што беа донесени повеќе одлуки во интерес на граѓаните. Ќе издвојам неколку. Прва, една од побитните одлуки кои што донесовме, тоа е дека Советот денеска донесе одлука за ослободување од партиципација на ромските деца на возраст од 3 до 6 години за престој во детските градинки во Република Македонија за период од 1.1.2020 година до 31.8.2020 година, преку овој проект кој што беше предлог на Владата на Република Северна Македонија, а со тоа ги задолжи општините во државата да донесат одлуки со кои што ќе се ослободат овие деца, се со една цел да бидат инклузивно вклучени во целокупниот воспитно-образовен процес во нашиот град и во нашата држава. Со оглед на тоа дека Општина Прилеп донесе една ваква слична одлука пред извесен временски период, практично оваа денешна одлука значи продолжување на таа одлука која што донесовме пред една година, тоа е да овие деца да бидат ослободени од партиципација за плаќање за прием во детските градинки на подрачјето на Општина Прилеп. Денеска беа донесени повеќе одлуки кои што се однесуваат на урбанизам и одлуки кои што се однесуваат на легализација на бесправно изградените објекти од страна на граѓаните на Општина Прилеп. Се со една цел, она задача која што си ја поставивме пред себе си, а тоа е да граѓаните час поскоро да им излеземе во пресрет, се со една цел да им се легализираат нивните бесправно изградени објекти. Продолжуваме во тој правец, затоа што имаме обврска спрема граѓаните час поскоро да ги реализираат своите бесправно изградени објекти. Денеска се донесе одлука за дополнување на одлуката за утврдување на приоритети на проектите, односно дополнување на основниот проект за мрежа за фекална канализација, секундарна мрежа и пречистителна станица во населено место Мало Којнари, основен проект за реконструкција на главен довод од Пашовски ливади со обивна шахта за град Прилеп и основен проект за реконструкција на старите градски извори, Лековски извори. Преку овие проекти се овозможува на граѓаните во населеното место Мало Којнари да се почне со изградба на фекалната канализација, а преку каптажите кои што се на, односно преку проектот за каптажа, односно реконструкција на старите градски извори, се со една цел да се подобри водоснабдувањето на подрачјето на Општина Прилеп. Денеска Советот ги донесе одлуките за статутите на општинските основни и средни училишта во градот и го донесе финансиските планови за 2020 година на сите основни и средни општински училишта на подрачјето на Општина Прилеп.